Српски Блиц објави детали од словенечкиот нон-пейпер во кој се зборува за идеите за распарчување на Босна и Херцеговина, за пристапувањето на Република Српска на Србија и за обединувањето на Косово со Албанија, тоа е создавање на Голема Србија и Голема Албанија. Во документот не се споменува припојување на дел од Македонија кон Албанија. Во воведот на овој документ се споменуваат нерешени национални прашања на србите, албанците и хрватите, кои се појавија по распадот на Југославија, дури и по воспоставувањето на мирот по завршувањето на војните, поведените европски перспективи и напредокот на Северна Македонија и Црна Гора, клучните прашања остануваат нерешени.